Се повеќе жени од немнозинските етнички заедници се заинтересирани да отпочнат сопствен бизнис и да се вклучат на пазарот на трудот. Вклучувањето на овие жени во повеќе проекти и работилници им овозможува да се стекнат со комуникацијски вештини. Преку проектот Таа гради иднина, над 40 жени од Штип од ромската националност имаат можност да посетуваат бесплатни курсеви и професионална пракса во неколку државни установи и приватни фирми. Проектот има цел да ги зајакне капацитетите на жената како би биле поконкурентни на пазарот на трудот, што досега не беше така. Во изминатата година и пол во проектот беа вклучени 60 жени. Почнавме со тренинзи поврзани со комуникацијски вештини, како да напишат CV, како да аплицираат за работа. Продолживме со изработка со бизнис планови за оние кои сакаат да започнат бизнис, вели Драган Перик од невладината Кеир Дојчланд, Луксембург. Током рада смо приметили да Во текот на работата забележавме дека голем број на жени се заинтересирани за конкретни курсиви. 170 жени од 5 општини учествуваат на курсевите како што се козметички, фризерски и шивачки. Во Штип се вклучени 38 жени кои учествуваат на курси по нивна желба, кои до крајот на месецот ќе добијат сертификати, а имаме и 6 жени кои ќе учествуваат на професионална пракса кај познати работодавачи. Целта на ваквите работилници е да ги детектираме проблемите и предизвиците со кои се соочуваат жените при наоѓањето на работа. 20-годишната Чидем Шекирова од Штип сака да стане фризер. Професионалната обука ќе има возможност да се стекне со знаење и вештини, а сертификатот да отвори свој салон. На вработување по завршувањето на обуката се надева и Ваџиде Шерифова, која завршила средно медицинско училиште. Својата иднина ја гледа како патронажна сестра во здравствениот дом во Штип, каде и во моментот минува низ професионална обука. Мојата крајна цел е секако да останам на работа и се надевам дека ќе успеам во тоа. Сега одам на курс да си земам сертификат, диплома, да се отворам мој собствен бизнис, за да озбедам собствена екзистенција. Еден од најголемите проблеми со кои се соочуваат жените од немнозинските етнички заедници е ограничениот пристап на пазарот на труд. Проектот има за цел да го зголеми процентот на жени на возраст од 20 до 40 години да дојдат до вработување преку ваквите професионални обуки. Проектот се реализира во 5 општини, меѓу кои и во Штип. 1/5 од вкупно 250 жени вклучени во проектот на државно ниво се вработиле, а се зголемили процентот на жените кои од пасивни станале активни баратели на работа. Проектот е финансиран од Европската унија, а се имплементира од КЕР и женската граѓанска иницијатива Антико.